Во услови на економска криза и рецесија, како и намален обем на работа, градоначалникот Ѓоргиевски со нов предлог за ново поскапување на цената на вода за пиење. Вистинска причина за поскапувањето на цената за вода за пиење е зголемувањето на платите на вработените во јавното претпријатие Водовод за 2021 година од над 12 милиони денари, како и во исто време предлог за нови 18 вработувања кои граѓаните на годишно ниво ќе ги чинат над 5 милиони денари. Почитувани сограѓани, време е да го кренеме гласот. Нашиот повик не треба да се гледа како на партиски интерес. Нашиот повик е за обединување на сите граѓани, за Охрид. Ова што ни се случува не го заслужуваме. Ваквиот однос на партискиот послушник Ѓоргиевски е понижувачки, срамен и потценувачки за сите нас. Ве повикувам јавно да побарате од советниците кои што сте ги гласале, да се борат за вашите интереси, да се спротивстават на Ѓоргиевски за новото покачување на цената на вода за пиење. За ваквата одлука на Ѓоргиевски, граѓаните вкупно ќе треба да издвојат по 250.000 евра на годишно ниво. Дека на забеганоста и нема крај говори и фактот што сѐ уште има луѓе кои што немаат вода за пиење и листата е микробиолошки неисправна. Додека приоритет на партискиот послушник Ѓоргиевски е како да му вработи личен возач на директорот на ЈП Водовод и како да вработи разни административни референти. Време е, доста е.